Денеска православната црква ги празнува преподобниот Авксентий и преподобниот Исаки затвореник Печерски. Преподобниот Авксентий бил мошне угледен и властелин во Цариград меѓу властелините и дворјаните на царот Теодоси помладиот. Загрејан со љубовта Христова, Авксентий се замонашил и уште малку време престојувал во Цариград. Кога почнале да се зборуваат пофалби за него, побегнал од човечките пофалби и се населил во една гора близу Халкидон, која после била наречена Авксентиева гора. Не му се остварила желбата тука да остане за секогаш скриен од луѓето, зашто овчарите го нашле и разгласиле. Почнале да доведуваат болни кај него на исцеление и тој исцелил мнозина. На слеп му го повратил видот. Лепрозни исчистил, помазувајќи ги со елеј. Така и фатениот го подигнал и многумина демонизирани ги ослободил од демоните. Сето тоа е за восхитување, но неговата смиреност е за уште поголемо восхитување. Кога и да го молеле некого да исцели, тој се бранел со зборовите: и јас сум грешен човек. Но принуден со многуте молби, тој му пристапувал на исцелението на следниот начин: или ги повикувал сите присутни заедно со него да му се помолат на Бога за болниот, или прво ја утврдувал верата во луѓето, па тогаш им говорел дека Бог ќе им даде според верата, или говорел над главата на болниот, те исцелува Господ Исус Христос. Сето тоа го правел само чудотворството да не му се препише нему, туку на Бога се мокниот. Учествувал на четвртиот Вселенски собор во Халкидон и силно го штител православието од Евтихиевата и Несториевата ерес. Во длабока старост Господ ја зел неговата млада душа при себе, а старото тело останало во земјата од која било и создадено во 470-та година. Спаси Святому Духу.
изволи ви спасения нашего ради, во плоти ти ся, от святия Богородицы, и присно Деви Марии, непреложно во чело вечи вися, распнися же Христе Боже, прави, един си святия Троици, спрославяеми Отцу и Святому Духу, спаси. Преподобниот Исаки, затвореник Печерски. Живеел во времето на светите Антони и Теодоси. Дошол во манастир како богат трговец. Оставил се и им го разделил на сиромасите, а тој се предал на најстрогиот подвиг во задзидана келија. Самиот свети Антони низ отвор му подавал по една просвора и тоа секој втор ден. Прелажан од демоните кои му се јавиле во ангелска светлина, тој им се поклонил, па потоа и на самиот Сатана, верувајки дека тоа е Христос. Од тоа се разболел, одлежал 2 години, пошто оздравел и постанал внимателен и искусен подвижник, заради што пред крајот му било дадено обилна благодат, се упокоил во 1090 година. Елици во Христа крести сте сја, во Христа облеко сте сја. Ooh.